Пред се сакам да се заблагодарам на цивил затоа што првпат за оваа криза имаме званично и нешто туците да кажеме. За жал Македонија се однесува како бинационална држава, не е, и стално за иднината на Македонија зборуваат само македонците и албанците. Ние како глас на туците и критична маса на туците во земјата не се согласуваме, бидејќи не признаваме дека македонците или албанците сакаат Република Македонија поиќе од нас. Поради тоа што сме се докажени како лојални граѓани, на вистина Република Македонија е наша држава и сакаме да биде градено и нашето мислење. Може би автентично ова што денеска се представува како државно, да речеме, може да биде и наше мислење, меѓутоа без да се прашаме на вистина неприфатливо. Од тука, благодарам прпа на еден вако собир за кризата во Република, политичката криза во Република Македонија. Оние да имаме ние труците шанси да кажеме нешто повеќе. Јас во потполно се согласувам со сообщението на цивил и можам да подпишам слободно. Меѓутоа, тоа не е доволно. Мене ме загрижува две работи во Република Македонија. Значи, пред закажаните избори 24 април, сите цивилни организации, цивилни друштва во земјата, па многу политички партии и опозицијата, навистина многу ангажирано со отворени аргументи, со навистина аргументи кои не може да се побијат по ниче основа, кажа дека не се создадени услови да се создадат, да се оствари, да се реализира изборите 24 април. Меѓутоа, после 24 април, за жал тој интензитет и кај цивилните друштва, и кај граѓаните во Република Македонија не го гледа. И од тука, како да изеја, неизбежно е 5-6 да се одржат изборите. Меѓутоа, ако објективно малку проценувате, ќе видите дека од денот кога се донес одлука да се одржат изборите на 5.6.2016 година, ништо не е променето. Имаме уште 2-3 бечмаркови за кои кора не можеш да се сети, на вистина не е можно да се одржат избори. Нам не е целта да се врати демократијата во Република Македонија, да зајакнат капацитетите на демократските институции на системот, да владее правото и да Македонија биде правна држава. Единствена гаранција за националните заедници во Република Македонија е да владее правото и да биде во функција правната држава. Само така можеме да бидеме заштитени. Во друга опција, навистина, не можеме да дојдеме до израз. Што да кажам за избирачкиот список? Мене за избирачкиот список исто така ме разочара и Државната изборна комисија, кој не покажа капацитет дека може за ово кратко време да направи такви измени да ние граѓаните можеме да веруваме дека навистина тој избирачки список е валиден и дека во основа на тоа и наредните избори би биле кредибилни и општо прифатливи од сите други страни. За жал, морам да констатирам дека со познати, признати партиски припадници во таа Државна изборна комисија, капацитетот е ограничен. Не може објективно да пресудува, не може објективно да одговара на задачата зашто се и поставени. Еден пример вчера во Гостивар забележав моје присуство, старо семејство гостиварско, не сакам да спомнам името, 12, значи, не турци да речам, се впишане тука дека ќе гласаат во таа куќа. Таа куќа е еден од најстарите, а стопанот не е запишан. И сега замисли, како тие 12 луѓе ќе бидат избришани кога никогаш таму не живееле. Нема ни трага, ни гласа од такви луѓе дека тука можат. Значи, навистина, господине, само уште нешто. Значи, видите, и ова што се случува со Дуи, навистина ми е многу жал. Вакви процеси имаше во Турција, каде за приватноста на разговорите одговара председател на политички партии, меѓутоа не одговараше партијата. Тие што се засегнати со вакво случај дадоа оставки и ослободија партијата. Меѓутоа, ова да се рече повод е, да речеме, еден приватен разговор меѓу еден член на владата и пратеничка, да биде тоа повод да се повлечат и со тоа да го пореметат, да речеме, денниот ред во Република Македонија и навистина неприфатливо и тој покажува, тоа покажува за дилот меѓу овие две политички партии. Ке повторам, значи, реални услови за кредибилни избори во Република Македонија не се создадени. И од тука не е можно да очекуваме дека после 5 и 6, навистина Македонија ќе крене
u pad, kako što odgovara na jedna zemlja členka na Evropskata zajednica i zaštitena se razbira pod čadorod na NATO. Не е станува зборов да дали сме спремни да излеземе на избори, не сме спремни. Не сакам све што сме обработиле. Меѓутоа, на вистина, важно е дали се создадени услови да граѓаните во база на својата слободна волја искажат на која политичка партија, опција ќе ви дадат гласот. А не, значи, јас сакам на крајот да кажам, овие избори на 5 и 6, ако се деси да се одржат, тогаш, за жал, неќе има критична маса во Република Македонија, тоа ќе значи дека ние ќе легитимираме корупција, ќе легитимираме непочитување на уставот, ќе легитимираме непочитување на законите и се разбира најважно непотизмот. А тоа навистина се работи кои не се нема ништо заедничко со демократијата, а особено со очекувањата на граѓаните во Република Македонија. Благодарам.